Пријатели, нова емисија за домашни миленици на Тира Тира телевизија, нова емисија за домашни миленици. Илче и Ана ве водат низ пријатели. Од утре на Тира телевизија нова емисија за миленици на Словена пријатели. Нашиот тим се состои од четворица пасионирани љубители на животните. Значи јас Ана, Иле, мојот колега Александар и Стојанче. Одлучивме дека на Битола и треба една ваква емисија, навистина и за сите оние кои сакаат и се љубители на животните, да научат нешто повеќе, да се запознаат со расите, да речеме, или со бездомните миленичиња, за вдомување исто така може, да се запознаат нешто повеќе. Тимот успешно работи ова емисија да биде една од најдобрите нашата земја. Па ја работиме јас, значи Ана и Иле, сме водители на емисијата. Тимот ми се состои од четворица, значи пасионирани љубители на животни. Така да одлучивме, на Битола стварно и требаше на ваква емисија. Концептот на емисијата е богат со интервјуа и содржени од интерес на собствениците на домашни миленици. Вака емисијата се состои од три дела. Првиот дел е гостин со расно милениче, значи првиот дел е резервиран за расните миленици. После тоа одиме со уникорнисти, е Сдружение за заштита на животни, животна средина. Преку нив ќе пробаме да ги вдомваме бездомните кучиња и на крај имаме ветеринар. Значи емисијата трае 20 минути со тенденции да продолжи повеќе. Значи во следеќе наредната втора емисија планираме да се вметни дресер во емисијата. Па би требало да се зголеми време трајањето на цела емисија. Емисијата ќе се емитува на Тира телевизија, но ќе имаат можност да ја гледаат и љубителите на домашните животни од Македонија и од светот. Термините, значи емисијата почнува во сабота, премиерното издание во сабота во 13 часот. Има три репризи. Значи првата репризи во недела, таа ќе биде во 12:30 часот, втората во вторник во 4 часот и 25 минути. И третата реприза е во петок во 11 часа и 30 минути. Термините на емисијата веќе ги слушнавте. Затоа не пропуштајте утре премиерата на Тира телевизија.